папата Францис го собра Балканот во Скопје. Хрватските верници беа најбројните и највеселите туристи. Со музика и песни околу 2000 хрвати на плоштадот го дочекаа папата. На литургијата дојдоа и црногорци, бугари, но и посетители од Словенија. Македонците како домакини од различни градови на државата секако беа најбројни. Иако во земјата помалку од 1% од населението се католици, на литургијата дојдоа и граѓани од различна вероисповед, но и атеисти. Јас сум из Сплит. Доаѓам од Сплит, се викам Клемент. Мило ми е што сум тука заедно со пријателите. Одиме да го видиме папата, секогаш кога можеме. Овде е баш убаво. Јас сум дошол из Црна Гора. Дојдов од Црна Гора да го видам папата. Очекувам тој да даде позитивна порака за граѓаните на Македонија. Очекувам да слушнам повик на светот за мир, за разбирање меѓусебно, за љубов, толеранција. Почекам да слушам само убави работи, за љубов, за мир во светот, за милозливост, тоа. Дали сте верник? Верник на свој начин. Што значи тоа? Па верувам во нешто. Прекрасно, јас сум католик и тоа е посебен настан во мојот живот. Навистина нешто посебно и посебно чувство на радост човек има у оној тренд да го види. Он е тука у мисија на помирување, он е тука само да не ги оплемени душите. На плоштадот тешко се влегуваше. Преку 8 контролни пункта и метални детектори се правеа проверки. Не смееше да се внесат чадори, метални пари, запалки. Се се оставаше кај првите контроли. Безбедноста беше на највисоко ниво. Папата се чуваше и од земја и од воздух. За неговата безбедност се грижеа и снајперистите што ги имаше на сите околни згради, но и неговите швајцарски телохранители што секогаш го придружуваат. Поради посетата на папата, сообраќајот се одвиваше во специјален сообраќаен режим. Рестриктивната зона на движење во појасот Голем Ринг ги испразни булеварите околу центарот, по кој се движеа само граѓани и полиција. За ваквиот дочек полицијата се подготвуваше со месеци. Дел од обезбедувањето беше на обука и во Ватикан, а луѓе од таму 2-3 недели беа во Скопје за да ја скенираат состојбата.